Проблемите на загадено Скопје обединија неколку институции, меѓу кои и екологистите кои бараат да се утврди кои се изворите што во овој период придонесуваат особено за загадување на воздухот во Скопје. Некои од нив мислат дека загадувањето генерално доаѓа од индустријата, од домовите поради загревањето во зимскиот период и од сообраќајот, и дека треба да се работи на намалување на влијанието од овие три извори. Според дел од екологистите, проблемот со загадениот воздух е во големите индустриски капацитети. Големите загадувачи имаат рок до април да ги прилагодат индустриските капацитети за да го намалат и загадувањето. Од друга страна, градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски вели дека маглата во текот на зимскиот период е главниот причинител за состојбата со загаденоста. Ова се практично нема поголеми процент на јаглен диоксид, сулфур диоксид и слично, туку се овде партикуларни честички кои што во нормално време, кога не е маглата, кога има и минимално движење на ветер, тие се разнесуваат. За сега никој не може да почувствува промена на воздухот во Скопје. Екологистите бараат да се зголеми претпазливоста на граѓаните преку намалување на надворешните активности.